Она кое што е факт, а тоа е дека очекуваме парламентарното мнозинство да се прошири, да се прошири со повеќе пратеници. Во овој момент она кое што можам да окажеме тоа е дека очекуваме во најбрз временски период да имате конкретни информации за сите овие прашања кои што ги интересираат јавноста конкретно на оваа тема. И во тетово како што Али Амети понекогаш сака, тој сака да пуши цигара во зајас, но други пратеници да му прават мнозинство тука во Скопје. Тоа беше многу јасна ситуација и многу чудно што од една политичка партија која е во опозиција правеше вчера мнозинство, но тоа е сепак нивна одлука, нивни решенија, сие сами ги носат и секако и добрите и лошите страни ќе ги сносат од таа своја одлука.